Потребата за апликација со која што ќе си го менеџираме менталното здравје, Александар Станков ја согледал кога доживеал паничен напад во метро во Германија. Заедно со своите двајца коосновачи ја направиле Relaxify App. Во оваа епизода на Newbies Podcast ја раскажува приказната како од Балканот се освојува Ирска. Александар, ова ќе биде релаксирана епизода на Newbies, така? Да, се надева. Добре дојде во подкастот, навистина ми е драго затоа што имаш многу интересна приказна, особено од аспект на тоа каде се раѓаат идеите. Обично велиме идеите се раѓаат под тушта, ама тебе ти се родила во метро и тоа во не баш пријатни околности. Те стигнеме до тоа, прво кажи ми пред Relaxify кој беше Александар? Која ти беше професионалната приказна? Како стигна до тоа? Ај сега ќе правиме стартап. Да, ја иначе почнав од тука, од Македонија, завршив на Финки и после тоа работев во неколку IT фирми. За мастерс имав прилика да одам во Норвешка. Ми беше огромно искуство, скроз различен свет од македонскиот. Покрај тоа што е студено, преку зима, преку лето супер е, пошто има тие долги ноќи што траат до 1 до 2 сат по полноќ и стварно мислам не се осеќа дека никаков ни замор, ни се, пошто може буквално човекот да работи до поише од 12-15 сати. Ми беше супер, пошто и таму добив некој искуство, работев во IT фирма таму, се вратив, имав прилика да работам пак, да повлечам инвестиција од Норвешка во Македонија, баш беше тој период каде што се бара инвестиции. Беше супер прилика за мене, оформивме тим тука, македонски тим што работевме за норвежаните. И сепак ми искочи прилика да одам во Германија. Таму во Германија работев во еден стартап, кој што беше релативно мал јас кога се приклучив, со некои си 15 на вработени, меѓутоа пораснавме до 200 вработени на повеќе локации низ Германија. И беше супер, пошто како растеше стартапот, растеше и мојата позиција, бев одговорен за IT делот во тој стартап, развивавме различни продукти, ама на тој начин ми влезе вирусот за стартапи. И си помислев зошто јас не би го направил истото. Имав некоја прилика со еден познаник од Македонија да почнеме стартап за пратки. Влегов со него полека во светот на стартапи, во светот на инвеститори, на VC фондови, каде што јас морам да кажам дека претходно бев можеби финансиски неписмен, IT писмен, ама финансиски неписмен. И полека почнав да учам. За жал, образовниот систем не учи за финансиска писменост и што како функционираат парите. Ми беше супер прилика да го научам тоа. Меѓутоа, за жал, се раздвоивме и тоа беше некој тежок период за мене, пошто паралелно работев во Германија и пробував да оформам стартап. И после некое време ми се појавија панични напади. И тие се веројатно причината за онаа лоша епизода во метрото, после која се случува идејата за Relaxify App. Апсолутно, да. За жал, да, во метро ми се случи. Од темниот тунел во метрото, одеднаш осетив некое стискање во градите. Мислев дека како умирам у тој момент, едва чекав да дојде следната станица, да излезам на воздух надвор и да земам воздух. Мислев дека го губам воздухот и дека немам сила. Бев на доктор, различни испитувања, испадна дека се тоа се панични напади. Истовремено таму
работев со еден колега од Бугарија, Јоан, кој што сега ми е партнер во Relaxify App. И заедно размислувавме што би можеле да направиме. Му кажав за мојот проблем, кажав дека барам решение за тоа, најдов неколку апликации на интернет. Во Германија можев додам на психолог, меѓутоа сепак не е мој мајчин јазик, покрај тоа што го научив германскиот. Пробав со тие апликации, меѓутоа повеќето беа за медитација. Ја не сум човек што може да седи мирно и само да слуша нешто и на тој начин да му помогне. Истовремено и колегата најде дека 53% од луѓето не знаат баш да медитираат и не можат тие апликации многу да им помогнат. Добре, не сум сама, ја мислам само мене ми лета паметот која те седна. И тоа беше всушност и до некаде научен граунд, основа за да си речеш, тука има нешто, значи има, ако 53% не може, значи има пазар од тие 53% кои што пробале, во кој што можам јас да им понудам нешто различно, нешто што би можеле да го прават. Апсолутно. Прво јас си гледав за себе некако да си помогнам и барав кој е другиот начин. Психолог е едниот начин, медитација вториот, меѓутоа не беа опција за мене ни двете у тој момент. Видов дека постојат игри кои што можат да го подобрат менталното здравје. Игри или вежби, кои што исто мислам го помагаат за тоа. Имав среќа да се запознавам со Томе, третиот кофаундер на Relaxify, каде што он ми даде некои вежби кои што ги правев дома и видов дека има подобрување во моето ментално здравје и во мојот муд општо бев многу подобро. Реков зошто сето ова не го направиме дигитално и да помогнеме на повеќе луѓе низ светот. Не сум ја единствениот кој што се соочува со тоа. Од друга страна, како што кажа, некој маркет ресерч почнавме да направивме за да можеме да видиме дали е нешто што се бара низ светот или сме ретки таквите како мене. Видовме дека има огромна бараност за у целата ситуација, мислам се појави короната каде што почнаа тие затварања, не знам, општо пред короната беше као секој 8 човек има mental health issues. После короната е секој 5 човек. И таа статистика е официјална, а неофицијалната е можеби поголема. Се поширок пазар имаш. За жал. За жал или за среќа, зависи. Од двете страни на паричката. Идејата се родила. Партнерите се нашле. Сега следуваат оние логистички или практични финансиски препреки кои што треба да се премостат. Не е само имам идеја, туку каков е бизнес моделот, одговарали, еве имаме некаков ресерч како да стигнеме до MVP. Како течеше тој процес за вас? За до MVP беше релативно едноставно за нас, пошто имам IT презнаења, од друга страна имавме искуство со психолог, еден од кофаундерите, како што кажав е тоа, значи он ги спремаше вежбите и можевме релативно брзо да го извадиме MVP. Меѓутоа MVP како MVP или производ да се извади на пазар е за мене, кажав, релативно едноставно, меѓутоа за да го дознаат тој производ на пазарот беше нешто што ни требаше повеќе време. Прво ни треба финанси, ни требаше начин како да go to market strategy, што беше нешто релативно ново за мене. И со тие ресурси што ги имавме, односно на почеток почнавме со bootstrapping, со наше финансирање. MVP-то го извадивме првата верзија, Android верзија, беше на маркет, меѓутоа први корисници како и секаде се Friends. Сега Ама Friends се симнат и... Ќе ја видат, пред мене и толку ќе видат.
А реално не беа реални корисници. Да, и тоа беше на некој начин проблем, пошто како да видиме дали им помага на корисниците, како да ја подобриме, не знам, UX, UI, мислам, и покрај тоа што имавме помош од UX дизајнер, сепак реално производот од првиот што го извадивме до овој што е денес е 100% различно. Како достигнувавте до фидбек? Еве, и да ги надминеме моментот, затоа што пријателите те речат топе, супер, брат, одлична работа сте направиле, ама ти треба некој кој што реално ја користи барем извесен период континуирано, за да ти даде вистински фидбек. Како го баравте тоа? Веројатно не е едноставно, особено заради тоа што сепак се работи за сензитивна тема ментално здравје и треба да поставиш и специфични прашања, не само кликаш ли или едноставно ли ти е да го најдеш менито. Да, дефинитивно. Мислам, на почеток беше како од позади ќе гледаш како мислам, пријателиве ја користат, дали ќе се изгубат и дали ќе сватат што се дешава у апликацијата. Тоа беше првото ниво каде што барем да стигнеме да секој да ја разбере. После следното ниво беше каде што активиравме некоја мини кампања на Балканскиот регион и искористивме доста добри алатки каде што ја снимаа целата сесија кој како ја користи апликацијата, колку време ја користи, колку клика, мислам анализа имавме, пошто јас сум човек кој што сакам да носам одлуки врз база на дата. И сега за да ја собереме таа дата, требаше да собереме поише корисници и да носиме одлуки. Значи, со мини кампањи, сум активен PR во регион, мислам Балканскиот регион, со тоа што приметивме дека сепак тука на Балканов се уште е табу тема психологијата, за жал. И приметивме исто дека ако веќе инсталира, пошто бизнес моделот е со subscription, тоа го одредивме уште на почеток, никој не сака да плати после одреден период и да ја користи 2 недели, третата недела веќе кога ќе треба да се плаќа, се губи корисникот. Сепак тоа е и до мајнсетот на овој регион. Ресрчот не однесе дека има огромна потреба во Англија, Ирска и Америка. Со тоа што моравме да одбереме еден пазар, имавме ограничени ресурси. Одбравме Ирска, пошто е релативно мал пазар. Интересното беше дека они чека, значи, тие што има mental health issues, чека 8 недели за психотерапија. И они бараа веднаш решение некое. Телемедицина кај нив не функционира или за тоа има чекање? Предпоставувам дека има чекање, пошто статистиката викаше дека сите чекаат толку време и не можат да постигнат. Пошто и телемедицина пак има човекот позади, нели? Така да, ова беше супер солуција и релативно лесно влеговме на тој пазар и почна многу корисници да инсталираат и да плаќаат subscription, што ни помогна на некој начин да собереме subscription и корисници и да почнеме да работуваме и да анализираме, што од друга страна па ни помогна за да стигнеме до инвеститор. Пошто реално веќе имавме нешто, маркет фит е релативна работа, мислам може би треба нешто поголемо, ама веќе имавме нешто каде што можевме да се пофалиме дека имаме продукт кој што се користи. И како идеше тој процес на барање на инвеститор? На што наидувавте? На супер сте, ама не сте за мене, или супер сте, ама мали сте, или мал ви е тимот, или фаундеров не ми се смее, или што се имавте како фидбек до моментот да си го мечнете мајндсетот со вистинскиот?
Па над 1000 не. Не е било лесно. да. Да. Многу просто. Мислам, со инвеститор, прво, барањето, мислам, разговаравме со различни инвеститори од цела Европа. Само Балканов е релативно сиромав со инвеститори, нема за жал многу, да не збориме па локално Македонија. За среќа Бугарија, пошто едни од партнерите е од Бугарија, е малце подобра поради тие европски фондови, Европска унија, што е дефинитивно се надевам дека ќе дојде брзо и кај нас. Мислам, имаше милион причини зошто може да не одбијат. Бевме срекни кога ќе добиевме од инвеститор причината зашто сме одбиени, пошто многу пати само ќе беше не. Јавете ни се после 1 година или после 2 години, што е не знаевме каде може да се подобриме. Што треба да се случи до по 1 година за да се јавиме? Да. Така да беше макотрпен процес. Реално, пошто се свичнавме и на Relaxify, сега сме у B2B сегмент, свативме дека мечот не е меѓу фирма и фирма, него мечот е меѓу човек и човек. Така да, како што кажа, не ми се смее фаундерот, или фаундерите не се заедно у моментов, или работат ремоут, беа некои од причините можеби што не откачува инвеститорите. Меѓутоа сепак на крај успеавме. Земавме фандинг од неколку инвеститори што ни помогна да го пораснеме тимот и да можеме веќе да не бидеме one man show. Уствари 3-мен шоу бевте. 3-мен шоу, да, точно. Сега сте колку? Сега сме 6 души. Сепак не сме големи, ама многу од работите се поделени. Имаме посебен човек за development, за маркетинг и sales и сепак тоа може и да се подели, меѓутоа базата остана ирска или се ширите? Базата остана ирска. Следниот период план ни е да се прошириме. Сепак Европа ни е таргетот и покрај тоа што видовме дека има многу потенцијал и во Америка. Сепак тоа е многу поголем пазар, не треба поголем инвеститор. Следна рунда. Следна рунда, баш така. Го спомена, сега сме B2B. Како се случи тој шифт? Тргнавте со тоа дека треба секој да се симне, да се работи на себе, а сега имате еден модел кој што подразбира компанијата која што се грижи за well-being на своите вработени, треба да им го обезбеди ова. Тука има два чекори. Првиот бевме со друштво во кафана, таму стануваат бизнисите. Така. И еден од другарите мои има своја IT фирма и кажа дека имаат голем проблем во последниот период, каде што вработениве све нешто им фали. Даун се, да. И као беше, ајде да пробаме со Relaxify. Апликација која апликација им ја дозволивме на вработените да имаат премиум subscription. Меѓутоа, тие податоци што ги собравме со тој дата анализис, што ми почна од почеток, успеавме да направиме дашборд каде што може да следи HR тимот, каков е статусот на одреден тим. И ако е даун тимот, да прави нешто за да го подигне тимот. Дали ќе организира социјален ивент, дали ќе организираат вежби, еден на еден, така натаму, да еден треба, на еден, да. Со тоа што сепак не се знае на персонално ниво кој како е, имаме, нели, сензитивна тема е психологијата. Сите 5 минути од вашиот сектор се на еден за HR да видиме кој е тој што е даун. Што до некаде
Добар начин, затоа што во една од епизодите ја имавме Ивана Глигоровска на HR експерт и токму тоа всушност го кажа дека постојано настојуваме, буквално се молиме, аман кажете што ви треба, што сакате, што ви недостасува, кажете конкретни работи за ние да може да преземеме нешто, затоа што ако ќутиме и само кажуваме, окей, ај се не ми се зборува, немаме информација ние во HR што да преземеме. И ова е еден начин, можеби анонимно, меѓутоа добиваат информацијата од HR. Како би требало да им биде сапорт освен да ја добијат информацијата на HR? Ова апликација како би требало да им биде сапорт во осмислувањето на што треба да направат? Има ли некој следенче во таа насока или само ја добиваат информацијата? Добиваат информација, добиваат алерти и добиваат suggestion што треба да направат. Предлози за овој тим организирај тим ивент, за овој тим можеби тим ивентот треба да биде од затворен тип, може треба да биде од отворен тип. Не знам, треба да се организирајте психотерапии за тој тим, дали можеби, пошто смериме неколку критериуми. Social, physical, emotional и cognitive. И сега, во зависност од тоа каде е тимот, во сите овие сегменти, во сите овие оценки, се насочува на специфично што треба да прави. Например, за social кажавме тим ивентот, ама за cognitive треба да вежбаат многу повеќе когнитивни вежби. И така, на тој начин и во апликацијата се насочуваат самите тие да си го подобруваат своето ментално здравје. Меѓутоа, тој помош треба да дојде и од надворешни членови. Мислам, со AI разговаравме, пошто сега е топ тема дека треба можеби нешто и ние да направиме. Сепак сме уште во недоумица, пошто на психологија моментот е дека фали human touch. Или човек со човек може да си помогне, технологија многу е потешко да помогне во однос на дадени сегменти. Така да, за тоа тие се помош или предлози што ги дава HR тимот за одреден HR-ите за одредени работи. Јасно. Велиш, следиме, анализираме, како се екстрахира информацијата? Врз основа на тоа колку добро или колку често или колку долго извршиле вежбата во апликацијата или колку време ја користат или на што запнуваат? Сигурно дека не ги вршувате. Ова ви се допадна, ова даун ве прави или срекни ве прави? Да, може и такво прашање да прашаме, ама реално одговорот е... Не знаеш дали е точен или не. Не знаеш дали е точен, да. Прво имаме сурвеј на апликацијата каде што се оценува актуелната состојба. Во однос на тоа сурвеј се добиваат тие оценки во 4 категории. Во однос на тие оценки се креира тренинг програма со вежби. Тренинг програмата е составена од неколку недели, каде што во зависност, например, ако е когнитив послово, се форсираат вежби што го подобруваат когнитив. Пример е, например, одбирање на различна боја, позадината на бојата и текстот. Од emotional recognition, каде што се препознава која емоција е изразот на лицето. На тој начин, пошто се зголемува и таа емоционална интелигенција на вработените, и на тој начин можат да си препознаат во тимот ако на некој нешто не му е како што треба, да си помогнат сами на себе, не мора да чекаат од HR или од некој друг. Yes. Така да, тоа е моментот кај што спомена дека во психологија за AI е малце затоа што ти фали human touch, меѓутоа сигурно дека може AI да го искористите во анализа на податоците. Имајте предвид дека се стремите кон светот, замислете имаш 100 милиони корисници. Сигурно дека ќе ти биде корисно да имаш вештачка интелигенција во процесот на анализа на сето тоа што да го добиеш како информација. Апсолутно да. Значи, еден од следните чекори е да направиме анализа во кои индустрии се најстрекните вработени
или во кои оддели се најсреќните вработени. Мгм. Секако дека со таа огромна дата што ја имаме, тука помош би ни било од AI. Така да еден од, мислам, искористеноста на AI секако мора да има примена на секаде. Кога ги спомна индустриите, од кои индустрии, IT да речеме, можеби се специфични заради тоа што се отворени за тоа, јасно име, особено заради специфичниот тип на кадар што работи, она токсикација со нонстоп седење пред екрани, нонстоп гледање во код и така натаму. Меѓутоа, настрана од IT, кои други индустрии ти даваат позитивни сигнали дека ова е добро за нас? Фармацевската индустрија исто имаме клиент, каде што имаме релативно добри искуства со нив. Интересното е што има и од ритейл индустријата клиент, каде што па имаме на некој начин проблем, пошто они не се толку навлезени со технологија и нив им е нешто различно. Меѓутоа сепак се прилагодуваме и за нив и го гледаме како еден можеби различен дел каде што можеме да навлеземе и да дадеме допринос. Се враќам на почетокот од разговорот на оној стартапот кој стигна до 200 вработени и ова што сега го градиш. Ако треба да го споредиш начинот на кој што функционира стартап сцената таму и начинот на кој што функционира тука, што е она што сметаш дека е таму предност или недостаток и тука предност или недостаток? Прво имаат огромен, мислам, Германија е огромен пазар. Дефинитивно тоа е една од огромните предности. Значи, ние од Day One мислиме како да излеземе надвор од Македонија. Таму беше, мислам, они го стигнаа до 200 вработени, па после се ширеа низ Европа. Друга работа, капиталот е исто така многу лесно достапен во однос на тука. И пак има на некој начин, кога сега да се навратам, кога баравме инвеститори, има така мала дискриминација кон луѓето што не се од околината. И целото тоа допринесува до, мислам, ако кажав дека толку многу потрошивме енергија за да најдеме инвеститор, не може да се спореди истото со некој што го прави тоа во некој од поразвените, да не зборам Америка или Германија, Франција како поголеми држави. Така да дефинитивно разликите се големи, екосистемот баш е развиен многу порано, значи јас кога завршив факултет, никој не збореше за стартапи во Македонија. За разлика од сега каде што многу повеќе се збори, има многу повеќе стартапи. Реално целата индустрија мислам, сите учиме од грешките. Значи, оние ако направиле 10 стартапи, пропаднале, имале капитал за да го направат тоа, кај нас не можеме ние 1, 2, 3 и тука застанува, пошто тоа е капитал, не може толку многу грешки да направиме за да научиме од нив. Така. Арно имаме отпорност, имаме идеи, имаме желба да успееме и токму заради тоа и го спомнав на 100 милиони корисници. Веројатно вие имате дека друга бројка на памет кон што се стремите, ама каква е визијата? Нападот на американски пазар е едно, ама имаме и голем кинески пазар, имаме голем Саудиска Арабија и тој Блиски Исток пазар. Кај се гледате? Дефинитивно Азија е нешто што расте. Сепак не го гледаме се уште тој пазар како можност, поради тоа што психологијата е на малку пониско ниво за жал од Западна Европа и развиениот свет. Кога спомнав статистиките дека секој пети човек има mental health issues, распределеноста на мапа е пред се во западноевропските и Северна Америка држави. Причината е дека во понеразвиените држави такви диагнози потешко се поставуваат. Бърнаут, пример во Англија,
го имаат како за ден day off да Мгм. добијат. Уште воспоставено од 2015. За жал не знам колку burnout анализи има во Македонија или колку Нема. диагнози. Така да тука е ете мала споредба. Мгм. Сепак тој ни е и источна Европа, тој ни е пазарот на кој што сакаме да Мгм. А целта е? Има некоја бројка вака? Целта е бројки не кажувам се уште, ама Да не се джинкснеш. да не претераме. Меѓутоа сакаме да стигнеме бар до 1000 B2B контакти во следните неколку години. Супер. Ви посакувам многу среќа. Благодарам. Ала